Македонија од утре влегува во така наречената портокалова фаза, кога температурите се очекува да достигнат и до 40 целзиусови степени. Бремените жени и лица постари од 60 години утре и задутре да бидат ослободени од работа поради топлотниот бран кој ја зафати Македонија, стои во препораките што ги усвои владата. Се препорачува и лица кои изведуваат градежни работи во период од 11 до 16 часот да бидат ослободени. Според информациите од Управата за хидрометеоролошки работи, утре времето ќе биде сончево и многу топло, со температура од 33 до 40 степени, а задутре со температура од 32 до 38 степени. Последните денови од август, кои би требало да го означат и летото во нешто понежен облик, оваа година ги одбележаа значително повисоки целзиусови степени во однос на минатите летни искуства. Поради тоа, во овој тропски бран морате да пиете доволно вода, но не и сок со збогатени шеќери или вештачки засладувачи, кои додатно ја поттикнуваат жетта. Без хидратација телото не може нормално да функционира. Остануваат да важат и основните препораки, како што се консумација на лесна храна и течности, хигиена на раце и хигиенски начин на подготовка на храната, како и редовно земање на терапија кај хронично болните лица. Топлотен бран од прва или жолта фаза, појаснуваат од Управата за хидрометеоролошки работи, е кога температурата достигнува до 38 степени, односно е вонредно топло. Портокалова фаза, во која Македонија ќе биде од утре, е фаза на опасни температури до 41 степен, а црвената е катастрофална до 43 степени.